Застана откупот на пиперката ајварка поради срамно ниски цени. Дебакал на ВМРО-ДПМНЕ. Деновиве се случува дебакал со откуп на индустриска пиперка ајварка. ВМРО-ДПМНЕ ветуваше дека е договорена цена на откуп од 45 денари за килограм. Денес откупот е застанат целосно. Пиперката е на нивите, а цената е 20 денари за килограм. Катастрофа. Половина од годинашната реколта на пиперката стои на нивите, а земјоделците не знаат што да прават со неа. Оставена е да скапува. Субвенциите од минатата година за пиперката сѐ уште не се исплатени. Христијан Мицковски, наместо да тера лажна кампања во земјоделството, да ги повика производителите на индустриската пиперка заедно со преработувачите да седнат и да договорат динамика на откуп и дополнителна финансиска поддршка за произведена и предадена ајварка во индустриските капацитети. Ова е една од најтешките години во земјоделството, а ВМРО-ДПМНЕ нема капацитет да се справи. Да разговара со земјоделците и да одржи земјоделско производство. Затоа наредната година ќе биде рекордно најниско земјоделско производство. Лоша организација на откуп и финансиска поддршка кон сите стратешки извозно ориентирани култури. На земјоделците не им се потребни лаги, туку реални политики. Власта веднаш да превземе мерки.